Кога во 1352 година Сулейман, синот на османлискиот султан Орхан, 1326 – 1359, ја освоил тврдината Цимпе, лоцирана на европскиот брег на Дарданелите, никој и не помислувал дека за помалку од половина век, речиси целиот Балкански полуостров ќе биде под османлиска доминација. Инвазијата која следела по овој настан била една од најважните настани во бурната историја на овој полуостров. Со неа бил означен почетокот на еден нов историски период во кој радикално биле променети старите политички, верски, културни и социјални односи на Балканот и кој оставил трајно наследство и траги во многу сфери од животот на овие простори. На местото на старите христијански држави била создадена нова исламска држава, позната под името Османлиска империја. Во наредните неколку векови, таа држава беше една од најмоќните политички фактори во Европа, кој го диктираше историскиот развој на балканските народи. Историјата на таа држава започнува во Мала Азија. Потеклото на Османлиската империја е поврзано со малиот беглук на Ертугрул, кој бил припадник на номадското турско племе Каи, од славните Турци Огузи. Според традицијата, еден дел од племето Каи, уште пред инвазијата на монголите во средината на 13-тиот век, се префрлил од Средна Азија во Анадолија. Одовде, под притисок на монголите, Ертугрул со 400 до 500 шатори се упатил на запад, кон териториите под доминација на селџучкиот султан Алаедин Кејкубат. Овде тој станал командант на западната граница на селџучката држава со Византиската империја, а по неговата смрт бил наследен од неговиот воинствен син Осман, 1289 – 1326 година. Токму според името на овој владетел, подоцна сите негови приврзаници биле наречени Османлии. Важната геостратешка позиција на неговиот беглук, како и сѐ послабата Византиска империја, набрзо му овозможиле на Осман да започне да ја проширува својата територија. Всушност, неговата територија играла улога на тампон зона меѓу Византиската и Селџучката империја. Исто така, тој беглук станал место со голем број на муслимани кои биле привлечени овде со идејата за света војна, газа. Благодарение на тоа, првите водачи на овие муслимани создале екстремно мобилни воени одреди кои константно ги напаѓале териториите на политички разединетата Византиска империја. Тоа им овозможило постепено да си обезбедат стабилна позадина, со оглед на тоа што веќе и Селџучкиот султанат само формално постоел, а неговиот владетел бил вазал на монголите. Во такви услови, Осман во 1299 ја декларирал својата независност и се прогласил за суверен владетел. Во следните неколку години тој енормно ја проширил својата територија. Првиот поголем византиски град освоен од османлиите бил Бурса, кој во 1326 година паднал во рацете на Орхан, наследникот на Осман. Тој ја направил Бурса главен град и токму овде била искована првата османлиска пара, сребрената акча. Со тоа бил завршен процесот на прераснувањето на првобитниот беглук на Ертугрул во независна држава. Територијалната експанзија на османлиите им овозможила да допрат до бреговите на Црното и Мраморното море. Оттука бреговите на Балканскиот полуостров биле на дофат на рака и османлиското навлегување било само прашање на времето. Во 1352 година, византискиот император Јован Кантакузен побарал помош од османлиите против здружените војски на Србите и Бугарите. Сулейман, синот на Орхан, користејќи ја ситуацијата, ја освоил крајбрежната тврдина Цимпе на Галиполскиот полуостров. Набрзо османлиите започнале да ја населуваат областа со доселеници од Анадолија, игнорирајќи ги барањата на Византија да ја напуштат тврдината. Користејќи го земјотресот од 2 март 1354 година, османлиите без поголеми напори го освоиле и Галиполе, со што била создадена цврста база за инвазија на Балканот. Освојувањето на Балканот започнало со Мурат, вториот син на Орхан, кој во историјата влегол под името Султан Мурат Втори, 1359, 1389. Најголемите градови на Тракија, Димотика, Едрене и Пловдив, биле освоени во првите години од владеењето на Мурат. Набрзо османлискиот главен град бил преместен во Димотика, а веднаш потоа во Едрене, со што османлиската држава се промовирала како европска држава. Конечниот резултат од воената кампања на Мурат бил сведувањето на Византија само на територијата околу градот Константинопол. Битката на Косово во 1389 година ги отворила вратите на османлиите кон Србија, која веќе била претворена во вазална држава. Истата судбина ја споделила и Бугарија, чиј главен град Трново бил ставен под османлиска контрола во 1393 година. Судбината на Македонија била решена веднаш по битката кај реката Марица во 1371 година. Паѓањето на Македонија под османлиска доминација се случило во периодот од 1371 до 1395 година, односно од битката кај Черномен на реката Марица до битката кај Ровине во Романија. Во првата загинале двајцата браќа Волкашин и Углеша, а во втората султанскиот вазал кралот Марко. Надвор од доменот на османлиите останал само Солун со најблиската околина, за на 29 мај 1430 година и тој да се покори на новата светска империја. Непосредно пред Маричката битка, браќата Волкашин и Углеша биле најкрупните владетели на територијата на Македонија. По смртта на српскиот цар Душан, 1355, и распаѓањето на средновековната српска држава, нивните владеења го зафатиле најголемиот дел од Македонија. Османлиските напади прв почнал да ги чувствува Углеша, кој владеел со југоисточна Македонија со центар во Серес. Овие напади, кои во почетокот имале само плячкашки карактер, биле изведувани предимно од бреговите на Егејското море, тоест од југ. Кон крајот на 60-тите години на 14-тиот век биле извршени голем број напади на Света Гора, при што биле оштетени неколку манастири. Углеша се обидувал да ги обедини околните локални феодалци и водел сервилна политика кон Византија со цел да ја одоброволи за склучување воен сојуз против османлиите. Притоа тој повторно ги признал правата на Цариградската патријаршија на неговата територија, но сите тие напори не ги дале посакуваните резултати. Тој успеал да го придобие само својот брат, кралот Волкашин, кој во тоа време бил совладар со царот Урош и поседувал моќна војска. Таа војска претежно била собрана од територијата на Македонија и била составена од ситни и покрупни феудалци. Според записите на современикот на битката, монахот Исаија, војската на браќата броела околу 60.000 луѓе, најмногу коњаници, вооружени со копја, стрели, сабји, ножеви и штитови. Двајцата браќа, откако ги обединиле силите, се упатиле кон Едрене. Дознавајќи за нивното движење, румелискиот беглербег Лала Шахин Паша веднаш реагирал и упатил војска против нив. Лала Шахин, чија војска била помалубројна, ноќта помеѓу 25 и 26 септември 1371 година извршил ненадеен напад врз војските на браќата, кои биле стационирани кај местото Черномен на реката Марица во близина на Едрене. Тешката христијанска коњица немала ниту време, ниту можност да се развие во воен поредок и да ја прифати битката во услови кои би ѝ одговарале. Ненадејниот напад предизвикал голема паника и безредие во нејзините редови, што им овозможило на османлиите да однесат неочекувано лесна и, во исто време, извонредно значајна победа. Христијанската војска била целосно уништена, а двајцата браќа загинале на бојното поле. На тој начин, оваа краткотрајна, но со далекусежни последици битка им ја донела на османлиите една од најзначајните победи на Балканот. Со тоа започнала агонијата на сите останати самостојни христијански држави на полуостровот. Еве како споменатиот монах Исаија ја опишува ситуацијата настаната во државата на Углеша по Маричката битка. И толкава мака и несреќа ги прелеа сите градови и страните западни, колку што ниту ушите слушнале, ниту очите виделе. Откако загина храбриот маж, деспотот Углеша, Исмаилиќаните се распрснаа и полетаа по сета земја како птица во воздухот, и едни со меч ги колеа, а други во ропство ги водеа. А оние кои останаа, прераната смрт ги пожнеа. Оние кои ја одбегнаа смртта, од гладот беа уништени. Зашто таков глад настана по сите краишта, како што не се случил од создавањето на светот. А оние кои гладот не ги уништи, нив волците со Божја дозвола ноќе и дење ги напаѓаа и ги растргнуваа. О, колку жална беше глетката! Земјата остана пуста од секакво богатство, и од луѓе, и од стока, и од плодови, зашто не се најде кнез, ниту водач, ниту учител меѓу луѓето, кој ќе ги избави и спаси, туку сите ги обзеде стравот исмаилиќански. Јуначките срца на некогашните храбри луѓе сега се претворија во слаби женски срца. Веднаш по битката кај Марица, османлиите не ја окупирале целата територија на Углеша. Тие задржале за себе само мал дел на истокот на уништената држава на деспотот. Југозападниот дел од оваа област бил приграбен од византискиот управник на Солун Маноило II, кој во ноември 1371 година го презел Серес. Пропаста на двајцата браќа најмногу ја искористиле браќата Јован и Константин, синови на деспотот Дејан. Тие кон својата територија го присвоиле целиот појас меѓу реките Струма и Вардар, одеднаш станувајќи многу моќни владетели. Но по битката кај Черномен, токму нивната територија била првата на удар на османлиските напади. Браќата, чие седиште бил денешниот град Ќустендил, без спротивставување го прифатиле вазалниот статус кон султанот, кому му ги предале клучевите од тврдината и му ги отвориле сите врати на цврстите градови во знак на целосна покорност. Вазалниот однос подразбирал плаќање определен годишен данок на султанот и учество во воени сили во состав на османлиската војска. Владеењата на браќата Дејановци се простирале на територијата на Источна Македонија и во некои од македонските градови на таа територија веќе кон крајот на 1371 и во почетокот на 1372 година биле стационирани османлиски гарнизони. На тој начин, османлиите се обезбедиле во источниот дел од Македонија и нивниот следен поход бил насочен во правец на Југозападна Македонија. Во Југозападна Македонија по смртта на Волкашин биле создадени повеќе самостојни владеења. Титулата крал од таткото Волкашин сега ја презел неговиот син Марко. Неговите браќа Андреаш, Димитар и Иваниш не располагале со некои позначајни поседи и не можеле да играат важна улога во понатамошниот тек на настаните. Дел од Волкашиновото кралство на територијата на Македонија приграбиле и феодалецот Никола Алтомановиќ, кој го презел Костур на југ, потоа Вук Бранковиќ, кој најдоцна во 1377 година загосподарил со Скопје и неговата околина, како и големиот жупан Андреа Гропа, кој се зацврстил во Охрид, каде ковал свои пари. Османлиите, пред да ги нападнат владеењата на крал Марко, најпрвин расчистиле со остатоците од државата на деспотот Углеша. На чело на походот против овие територии стоеле неколку прочуени османлиски војсководци: Евренос Бек, Дели Балабан и Лала Шахин Паша. Најпрвин Евренос Бек со своите војски по брегот на Егејското море се упатил на запад, откако ги освоил тврдините Бору и Ксанти, пристигнал пред зидините на тврдината Марулија во околината на Кукуш. Според легендите, оваа тврдина ја бранела жена, чие име го носела и самата тврдина, а поради тоа и османлиите тврдината ја нарекле Аврет Хисар, односно Женски град. Храбрата Марулија била во роднински врски со господарот на Серес и, очекувајќи помош од него, не сакала да го предаде градот. Но бидејќи во меѓувреме султанот го упатил Дели Балабан да го нападне Серес, Марулија морала да го предаде својот град на Евренос Бек. Дели Балабан имал многу потешка задача да го освои Серес, чиј господар Манојло презел мерки за зацврстување на неговите ѕидини и кули. Поради тоа како помош му бил испратен Лала Шахин Паша. На патот за Серес тој ги освоил тврдините Кавала, Драма и Зихна. По пристигнувањето на Лала Шахин под ѕидините на Серес, било јасно дека градот веќе нема никаква шанса да се одбрани. На 19 септември 1383 година тој бил освоен со јуриш на османлиите по опсадата која започнала уште во 1382 година. Бидејќи дал отпор, според обичајот, градот бил ограбен, а неговите повидни граѓани, меѓу нив и митрополитот Матија Факрасис, биле одведени во ропство. Притоа настрадала и градската црква Свети Ѓорги, која во пописот од околу 1465 година е регистрирана како запуштена. Сепак, во Серес се сочувало народното предание дека ниту една црква не била претворена во џамија. За потребите на муслиманското население кое било населено во градот и за новиот османлиски гарнизон, по наредба на султанот Мурат I била изградена нова џамија, подоцна наречена Атик или Ески џамија, што значи стара џамија. Главнината на османлиската војска го продолжила својот поход на запад и Лала Шахин стигнал дури до Бер и го освоил. За освојувањето на Бер постои и податок дека припадници на едно христијанско семејство им помогнале на османлиите да го заземат градот. Имено, во еден запис од времето на султанот Сулеман Законодавецот, 1520, 1566, стои дека и овој султан, како и неговите претходници, им ги обновил привилегиите на 14 неверници од градот Бер, познати како синови на Куртопул, добиени поради посведочената соработка на еден од нивните предци со освојувачите при преземањето на градот. Во записот се вели: На дедото на неверниците познати под името синови, деца на Куртопул, кои живеат во самиот Бер, поради тоа што соработувал и покажал очигледно залагање при освојувањето на Берската тврдина, му се дадени чесни наредби од поранешните султани, самиот тој и неговите наследници да бидат ослободени и опростени од арачот и спенџето, од законските и обичајните давачки за имотите што ги држат во раце, од сите вонредни даноци и државни оптоварувања. Со оваа кампања, која траела во периодот од 1382 до 1384 година, османлиите успеале да ја покорат целата поранешна држава на деспотот Углеша. Држејќи ги во вазалство браќата Дејановци, сега тие контролирале речиси половина од територијата на Македонија. Историските извори сведочат дека, како резултат на овие походи на османлиите, голем број жители на градовите Серес, Мелник, Струмица, Солун и други, како и од нивните околини, биле заробени и продавани како робови на островот Крит. Новата османлиска воена кампања, насочена западно од реката Вардар, каде господарел крал Марко, започнала во 1385 година под водство на румелискиот беглербег Тимурташ Паша. Тој најпрвин се упатил кон Прилеп и Битола, двата најголеми градови во Пелагонија. Својата војска тој ја повел преку вазалната територија на Константин Дејановец, тоест од Серес преку Дојран и Демиркапија. Со оглед на тоа што главната цел на овој поход било ликвидирањето на владеењето на крал Марко, најпрвин бил опседнат Прилеп, кој се предал без борба. Хроничарот Идрис Битлиси наведува дека Тимурташ Паша најпрвин се спуштил до градот Прилеп и со војската ги опседнал градските тврдини, но дека градската посада поднесе разумни услови, побара мир и заштита, па градот и тврдината ги предадоа. Слично е и кај османлискиот хроничар Садудин, кој вели: „Пред се ја опколи тврдината на Прилеп, гледајќи ја големината, храброста и силината на напаѓачите, заштитниците на тврдината се предадоа.“ Во зборникот на браќата Миладиновци стои следното предание за паѓањето на Прилеп под османлиска власт. Кога Турците дојдоа, Прилепчаните се затворија во крепоста која го носи името Маркови кули. Турците ги обиколија и многу време ги биеа, без да можат да ја преземат крепоста. Најпосле обиколените, немајќи што да јадат, ноќе ја испразнија крепоста, во која оставија тапан кој сам биеше на ветер. Турците, мислејќи дека опколените спремаат војски да ги нападнат, три дена преседоа со оружјето в раце чекајќи напад. Сѐ дури една стара баба не им кажа дека крепоста е празна и дека тапанот сам бие на ветер. Тогаш Турците влегоа во крепоста. Мирното предавање на Прилепската тврдина била решавачка за градот и тој не претрпел некои поголеми материјални и човечки загуби. Во 1445 година во Прилеп живееле 350 христијански наспроти само 10 муслимански семејства, што покажува дека градот релативно мирно поминал под османлиска власт. Веднаш по заземањето на Прилеп била опседната и Битола, која, за разлика од Прилеп, дала силен отпор. Еве како хроничарот Идрис Битлиси го опишува освојувањето на Битола. Тимурташ со голема војска тргна на градот, манастири и овој град го опколил. Некое време помина под градот и во Дербендот, но воопшто не му успеало да го заземе. Тимурташ секој ден им префрлал и приговарал на борците поради одложувањето и одолговлекувањето во освојувањето на овој град, додека конечно со големо залагање и победоносен труд не падна во мухамедански раце. И хроничарот Хоџа Садудин пишува дека градот бил заземен со сила и за неговото освојување се воделе битки кои бојното поле го претвориле во поле на страшниот суд. Најпосле, зад спуштената завеса се појавила убавината на завладувањето и победата. Марко Цепенков за освојувањето на Битола го запишал следното народно предание. Турците кога го презедоа Прилеп, ич пушка не пукнала. При сѐ што Битола ја преземале од две страни, едната војска откај Прилеп дошла, другата откај Воден, и пак лесно не можеле Битола да ја преземат. Чунки крал Толјо се биел од калето, а калуѓерите што биле во 72 манастири и тие се бореле. Тики бајаги време што се мачеле, дури ја презеле Битола. За разлика од Прилеп, Битола претрпела поголеми разорнувања по освојувањето. Според народното предание, тогаш биле уништени сите цркви и манастири во Битола, кои во тоа време биле 72 на број. Дека градот имал поинаков третман од Прилеп, покажува и бројот на неговите жители во 1468 година, кога наспроти 160 христијански семејства, муслиманите броеле дури 295 семејства. На тој начин, обидот на Битола да се одбрани од освојувачите го чинеле градот многу поголеми страдања и промени уште во првите децении од османлиското владеење. Една од главните последици на овие османлиски освојувања во 1385 година било ликвидирањето на самостојноста на владеењето на крал Марко, пошто бил воспоставен неговиот вазален однос кон султанот. Кампањата на Тимур Ташпаша ја почувствувал и најголемиот град во Македонија, Солун. Тој се нашол на удар на османлиските сили за време на нивното враќање од походот во Албанија, каде продолжиле по освојувањето на Битола. Но овој прв обид за освојување на Солун не дал резултати, затоа што според Садудин, крепоста заштитена од цврсти зидини опстанала. Нејзиното завладување се покажало како тешка и долготрајна задача, бидејќи преземањето на таа непристапна тврдина со така изморена војска ги надминувало нивните можности, тие се задоволиле со подчинување на нејзината околина. Кон покорните се однесувале внимателно, но ги подложиле на грабеж и разорување оние кои се осмелиле да се спротивстават. Од неброената плјачка што ја собрале, одвоиле достоен дел за султанот и му го испратиле со победоносно писмо. Освојувањето на околината на Солун предизвикало големи страдања и глад за неговите жители. Тоа потраело до 1387, кога по речиси двегодишно измачување градот му се предал на Хајредин Паша. Но тоа не значело воспоставување директна османлиска власт во градот. Во него бил стациониран само мал османлиски одред, кој требало да го гарантира плаќањето на арачот, што бил одреден со договорот за признавање на врховната султанска власт од страна на градските власти. Но веќе во 1390 година од него бил повлечен османлискиот гарнизон. Второто освојување се случило на 21 април 1394 година, но сега тоа било извршено со водење жестоки борби од копно и од море, а тврдината била заземена на јуриш. Еве како Хоџа Садудин ја опишува оваа битка за Солун. Во тоа време, владетелите на Венеција, Франција, Џенова, Апулија и Шпанија се сојузиле и испратиле војски, натрупувајќи кораби пред Солун, се подготвувале да ги нападнат исламските земји. Во 796 година, 1394, султанот издал наредба за собирање на емирите и спахиите со чест и достоинство, поминал низ протокот Галиполе и се насочил кон Солун, за да ја уништи бесната војска на франките. Проливајќи ја подлата крв на неверниците со своите убиствени стрели и блескавите остри сабји, газиите го потпалиле пожарот на битката. Во помош на неверниците од секаде доаѓале кораби и покрај тоа, наметнати со заштитени плаштови, јунаците, гласници на исламската вера, се качувале нагоре, стигнале до крепосната кула, која се издигнувала кон небото, и направиле премин во ѕидините и заштитниот бедем на тврдината. И бидејќи Солун бил прекрасен град, рамен по убавината на Истанбул, тој бил украсен со семожни богатства. Сите примамливи нешта што се наоѓале во него станале сопственост на јуначките воини. Османлискиот поход од 1385 година не значел само освојување на Централна Македонија и на Солунското подрачје. Во годините што следеле, до 1391, 92 година, биле освоени речиси сите позначајни градови во Западна и Југозападна Македонија: Воден, Охрид, Костур, Серфиџе и други, иако за многу од нив е нејасно времето и начинот на освојување. Но походот од 1385 година се чини бил пресуден за Охрид и за Костур. Според хрониката на Ашик Паша Заде од 15-тиот век, румелискиот беглербег Тимурташ Паша бил упатен во албанската земја и дека по пат ја освоил Битола, пошто следел походот во Албанија. Во истата година, 1385-та, се одиграла и познатата битка на Саврското поле кај Берат во Албанија. Постои голема веројатност токму во овие драматични настани и Охрид да ја доживеел судбината на другите градови околу него и да бил освоен или пак во него да бил поставен османлиски воен гарнизон, држејќи го на тој начин градот под контрола. Преземањето на градот му се препишува на Чандарли Хајрудин Паша. Интересно е и прашањето за тоа дали градот бил освоен или пак бил предаден без давање отпор. Некои од запазените народни преданија укажуваат на тоа дека Охрид цели 7 години опстојувал против османлиските напади, при што решителни борби се воделе кај горната градска порта. Дека Охрид вршел некои подготовки за одбрана, може да бидат поткрепени со археолошките наоди, кои покажуваат дека челната порта на градот, по која го носат името и маалото Челница и црквата Богородица Челница, и преку која минувал најдостапниот пат до Охридската тврдина, кон крајот на 14-тиот век била задзидана. Можеби тоа била една од мерките за спречување на османлиските напади. Постои можноста дека градот бил предаден без отпор. На тоа наведува и фактот што христијанското население се задржало во своите стари живеалишта и што доминирало во бројноста долги години по воспоставувањето на османлиската доминација. Познатиот патеписец Евлија Челеби навестува извесна можност за предавање на градот без борба. Имено тој во својот патепис наведува дека некои од членовите на градскиот гарнизон се православни христијани кои на вирот го предале градот и тие се ослободени од сите вонредни давачки, бидејќи се задолжени да ја поправаат и одржуваат тврдината, ослободени се и од сите тешки обврски. Тие не се муслимани. Како и претходната легенда што ја дава Евлија Челеби за владеењето во Охрид на седум кралеви, од кои султанот Мурат Втори, 1421, 1451, два пати го преземал Охрид, така и ова навестување е несигурно. Но, познато е дека османлиите во почетните освојувања биле доста толерантни кон другите вери и заедници, оставајќи им ги верските и некои други права под нивна управа. Интересот на таков начин да постапат и во Охрид и неговата околина бил уште поголем, бидејќи градот бил седиште на Охридската архиепископија, институција со постоечка структура и традиција сред христијанското население и со најсилно влијание врз нив. Не треба да се заборави и можноста архиепископијата да биде искористена и против Цариградската патријаршија, еден од главните столбови на тогаш сѐ уште постоечката непријателска Византија. Во 1583 година, два века по заземањето, во Охрид сѐ уште биле зачувани христијанските маала со имиња од предосманлискиот период, што покажува дека Охрид не претрпел поголеми разурнувања и промени. Многу е веројатно дека и Костур, како и Охрид, бил заземен во време на продорот на османлиите во Албанија, односно после битката кај Саврското поле во 1385 година. Не е јасно дали градот се предал условно или бил освоен со сила. Некои џамии биле изградени на остатоци од цркви, што укажува дека можеби градот бил освоен после битка. На чело на османлиската војска бил познатиот командант Евренос Бек, во чие име подоцна била изградена џамија на видно место во градот, на местото на урнатините на црквата Света Богородица, веројатно најважната црква во градот. Тоа претставувало символична глорификација на победата. Во однос на османлиското освојување на Костур, исто така има зачувано традиција според која градот паднал во османлиски раце со измама, а постои и легенда за принцеза која се фрлила од зидините на замокот за да не биде заробена од османлиите. Градот Воден исто така бил освоен од Евренос Бек во 1389, 90-та, кога било освоено и Кратово и неговите рудници. Зачуваното народно предание известува дека Воден им дал силен отпор на освојувачите, кои успеале да влезат во градот со помош на информациите што им ги дал еден од жителите по име Петар. Овој издајник, познат под името Ќел Петар, по освојувањето на градот не само што го прифатил исламот со цел да добие воена служба, туку ја присилувал и својата ќерка исто така да ја промени верата. Откако таа го одбила тоа, бесниот татко ја накодошил кај османлискиот паша. Освојувачите, со цел да ја ослабнат нејзината вера, ја подложиле на најразлични понижувања и тортура, но без успех. Најпосле таа била осудена да биде жива спалена на ридот југозападно од Воден. Тој рид и денес се нарекува Момински рид. Истата година бил освоен и Китрос на западниот брег на Солунскиот залив, а во 1393 година војските на султанот Бајазид I по минималниот отпор го освоиле и Серфиџе на југот од Македонија. Последните два големи македонски градови кои паднале под османлиска доминација биле Скопје и Солун. Првиот од нив паднал под османлиска власт најдоцна на 6 јануари 1392 година, после жестока битка која се водела во самиот град. Имено отпорот против османлиите бил пружен, според османлиските хроничари од 15-тиот век, од црква која се наоѓала на вишинка во самиот град. Битката траела отприлика еден ден, според кажувањата, и потоа веднаш градот бил освоен. Освојувач на градот Скопје е познатиот османлиски војсководач Паша Јигит Бек, кој веднаш потоа станува и командант на целото скопско краиште. Извесна надеж за ослободување на христијаните се родила во 1402 година, кога монголските трупи на Тимурленк го победуваат султанот Бајазид, османлискиот султан Бајазид II во битката кај Анкара и го заробуваат. Во истата година, византискиот император Маноило II ја користи таа прилика и го враќа под своја доминација градот Солун. Овој град ќе остане под управа на Византија како единствен остров во османлиската доминација на Балканскиот полуостров сѐ до 1430-тата година. Судбината на Солун веќе била запечатена со тоа што опсадата на овој град од страна на османлиите започнала веќе во 1422 година, кога за прв пат е опсаднат и Константинопол, односно Цариград. Иако тие опсади траеле повеќе од 7 години, Солун, благодарение на своите големи ѕидини и на пристапот кон морето, можел да се брани во текот на 7 години. Меѓутоа, кога во 1423 година солуњаните на помош повикале венецијанци со цел да ја засилат својата одбрана, османлиите, плашејќи се дека Солун ќе стане венецијанска база, одлучуваат Солун конечно да го освојат. Нападот на Солун, конечниот напад за освојување на Солун почнува во месец мај 1430-тата година и во рок од 3 дена градот е освоен. Со тоа престанува да постои последната територија под христијанска доминација во Македонија. И Солун, и Скопје по освојувањето претрпуваат големи штети, затоа што во согласност со исламската традиција, сите градови кои пружат отпор на освојувањето, се подложени на тридневни пљачкосувања. Меѓутоа и покрај тоа, после извесно време, не само Солун и Скопје, сите градови во Македонија продолжуваат да живеат, се разбира, со една ориентална компонента во секојдневниот живот и за кратко време тие повторно заживуваат како важни и големи трговски и занаетчиски центри.